До понеделник доматите во Струмичко да се откупуваат по цена од 30 до 35 денари за килограм. Вака се договорија откупувачите на средбата со дополнителниот заменик министер за земјоделство Цветан Трипуновски, откако струмичките земјоделци три дена протестираат заради ниските откупни цени. Се договоривме со откупувачите, со трговците. Они дадоа цврсто ветување дека наредните денови, односно до понеделник, цената на црвениот домат нема да падне под 30 денари, додека цената на розевиот домат нема да падне под 35 денари, што таму има повеќе простор да биде и многу повисоко од тоа што денеска го договаравме. Во наредниот период ќе бидат засилени инспекциските контроли на откупните пунктови во Струмичко. Ќе побарам од земјоделскиот инспекторат малку да ги засили контролите, се со цел да нема манипулации и некои несакани ситуации да биде тоа на штета на земјоделците. Проблем се албанските домати кои на странските пазари одат со ниска цена. Во Албанија привршува бербата на доматите, а кај нас почнува. Проблем е само да албанскиот домат што многу го има, они веќе на завршна фаза и го дават многу ефтин и го пополнуват тај простор. Нашиот домат има интерес за Босна, за Србија, за Косово, ама цената е цена, сепак конкуренцијата е од албанскиот домат. Заради ниската откупна цена, производителите на домати вчера го блокираа центарот на Струмица. Блокираа и патни правци, барајќи претставници од владата да интервенираат за да производството не оди по багателни цени од 20 до 25 денари за килограм.